По вчерашните сведоштва на очевидци во општина Штип дека несовесно граѓани се приклучуваат нелегално, односно на диво на водоводната мрежа, покажува дека совеста на Штипјани е на ниско ниво. Речиси 3 месеци се работи на акција со цел да се исклучат дивите приклучоци на водоводната линија во Штип, со цел да се подобри интензитетот на вода, но тоа не вродува со плод. Од една страна се исклучуваат од надлежните, од друга страна граѓаните самостојно се приклучуваат одново и одново на диво. Меѓутоа вчера бевме сведоци каде што буквално видовме на лице место како овие наши сограѓани на нелегален начин пробуваат повторно да се приклучат. Ние можеме да изиграваме и полиција, ние можеме да изиграваме и редари, меѓутоа тоа нема да доведе до крајен резултат, до бараната цел, на тој начин заради тоа што нашата општина нема да го вади квалитетот на водоснабдување кој што го заслужува да го има Штипјани. И не само водоснабдувањето, ние бевме сведоци на лице место кога се качевме горе дека наши сограѓани без соодветна документација започнале градба на дом. Резултатот од ваквото несовесно однесување на одредени граѓани во градот под Исарот ги става во неизвестна ситуација сите Штипјани. Некои регуларно си имаат приклучено на водоводната мрежа, си плаќаат за своите потреби, но од друга страна се жртви на несовесните граѓани кои народски кажано им ја крадат водата. Општина Штип ќе продолжи тврдокорно да се бори против ваквите диви приклучоци. Апелираме до сите оние сограѓани кои што немаат приклучок на вода да си поднесат барање до јавното комунално предпријатие Исар, каде што ќе дозволиме на неколку рати, 6, 12 рати, во соработка со комуналното предпријатие Исар да добијат соодветни водоводни саати за да бидат легално приклучени на вода, да добиваат квалитетна вода и на тој начин да го почитуваат достоинството на сите оние кои што плаќаат сметки за вода. Искрената желба на првиот човек на градот под Исарот да им се стави крај на ваквите нелегални приклучоци на водоводната мрежа премина во молба до Штипјани да си ја сакаат и чуваат својата општина. Така да ве молам, апелирам до сите граѓани да бидеме, да си ја сакаме општината, да си го сакаме нашето земјиште, бидејќи Штип е ово што го имаме. Ако не го работиме и не го унапредуваме како што знаеме по закон, ќе добиеме растурена општина која што ќе нема шанси за ширење. Вчерашните натрапници се спречени во нивната намера да се приклучат на диво. Во план на општината е да се постави видеонадзор, со што сторителите ќе бидат фатени и соодветно санкционирани.